кратки најави за денес. Полагање за професионален сертификат во пловидба и подобрување на инфраструктурата теми на разговор помеѓу министерот Бочварски капетанија и охридските бродари. Над 65% од трасата на автопатот Кичево-Охрид е изградена, интензивирање на зафатите на терен со подобрување на временските услови, најави Бочварски. Охрид ке развива пристапен туризам за инвалидизирани лица. Пораст на трошоците за живот. За два дена 1500 лица вакцинирани по интензивирањето на кампањата за имунизација од ковид. Со содржините на дневникот започнуваме по временската прогноза. Гледајте на. Во Охрид денес времето претежно облачно, слаби и врнежи од дошт во попладневните часови, а ќе биде ветровито и студено. Максималната дневна температура само 5 степени. Во текот на ноќта кон вторник, повторно врнежи со слаб интензитет, а над 500 метри врнежи од снег. Во вторник над најголем дел од Европа времето стабилно со сончеви периоди, на крајниот запад од стариот континент, како и на југот Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Врнежи од дошти, снег и ниски температури. На Балканскиот полуостров утре времето претежно сончево со локална облачност, ветровито и студено, на југот полуостровот нестабилно со врнежи од дошт. На рицко-планинските предели и планините врнежи од снег. Максималните дневни температури на Балканот во вторник во интервал од 1 до 10 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник времето облачно, ветровито и студено. Во утринските и предпладневните часови во западните, јужните и источните делови врнежи од дошт и снег. Само на југоисток слаб дошт, станува збор за сосем слаби врнежи од дошт. Минималните од минус 8 до плюс 3, максималните дневни од 0 до 8 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник времето претежно облачно, ветровито и студено. Во утринските и предпладневните часови услови за сосем слаби локални врнежи од дошт и снег. Ке дува засилен североисточен ветер, минималната минус 2, дневната 3 степени. Во среда времето умерено облачно, ке има и сончеви периоди, минималната минус 4, дневната 2 степени Целзиусови. Во четврток времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од снег и студено, минималната минус 5, дневната 2 степени. Во петок студено утро, температура од минус 6 степени, а во текот на денот сончево време со локална облачност, температурата 1 степен Целзиусов. Дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Дивол. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Кармен Бау Центар на улица Железничка. 8-мартовска акција во Миса Маркети. Фарба за коса палет 119 денари. Лариф for Woman 269 денари. Нивеа Сет Блу Кер 549 денари. Нивеа Сет Роуз Кер 268 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Дисконт Златна капка. Прв избор за сите ваши прослави и семејни веселби.
Вршиме дистрибуција на сите видови алкохолни и безалкохолни пијалоци по најповолни цени во Струга и Охрид. Од нашата винска карта одберете вино од реномирани странски и домашни компании. Од богатиот асортиман со над 600 производи, покрај алкохолни и безалкохолни пијалоци, можете да се снабдите и со квалитетни чаеви и кафе. Тајната на 5-годишното успешно обстојување е секогаш задоволни клиенти. Дисконт Златна капка. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Министерството за транспорт и врски ќе им излезе во пресред на охридските бродари во поглед на барањето полагање за професионален сертификат да се врши во Охрид. На денешната работна средба со Сдруженијето на бродари се разговарало и за состојбата на пристаништата во Охрид и Свети Наум. Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и капетанот на капетанија на пристаништа на Македонија Горан Устјановски остварија средба со охридските бродари на нивно барање. Бродарите на оваа втора средба во краток период повторно го изнесоа барањето полагање за сертификат за професионални звања во пловидбата, кое сега се врши во странство, повторно да се врати во Охрид. Нивното барање, овој тип на полагање да се врати во Охрид, на што јас сметам дека на ова барање ќе одговориме позитивно, заедно со идните чекори кои што ќе ги превземеме како Министерство во измена на Законот за пловидба, во кои што сакаме да прецизираме дека овој тип на сертификати или дозволи би се добивале и се полагало овде пред комисија во Охрид, како што личи заради тоа што тука е центарот и овде треба да се регулира овој тел од дозволите. На работната средба во капетанија биле разгледувани актуелни теми од областа на пловидбата, инфраструктурата, законската регулатива со цел напредување на внатрешната пловидба. Со развојот на туризмот веќе оваа гранка станува се поактуелна и бара одредено надоградување. Надоградување во смисла, како што реков, во однос на некаква перспектива за инфраструктурата, одредени законски измени во однос на полагањето на испити за професионални звања и така натака, така што се надеваме дека средбата доведе до плодни заклучоци кои што ќе помогнат во иднина за решавање на актуелни проблеми на терен. Бочварски и Устјановски остварија средба и со представници од Хрватскиот регистар на бродови. Тие од минатата година добија сертификати кои му возможуваат да вршат технички прегледи на сите пловни патишта во Европа, вклучително и на пловните објекти во Македонија. Понатаму останува прашање на регулација кога, како, на кој начин би се продлабочило соработката заедно со нив како едно развиено министерство во однос на овој дел, развиена држава во однос на пловидбата, може да ни помогнат многу и во делот на законите и во делот на сите процедури со цел да имаме поголема безбедност. Сметам дека треба акцентот во идниот период да го ставиме во регулација на законските можности и услови со цел да ја зголемиме и безбедноста и контролата на сите пловни објекти кои што ги има во нашите езера. Покрај за воспоставување соработка со Хрватска и усогласување на Законот за внатрешна пловидба со Европската регулатива, на средбата во Охрид било разговарано и за состојбата на пристаништата. Во идниот период ќе разговараме и со локалната самоуправа во однос на ова прашање, во делот на ингеренциите и регулацијата на пристаништето, во делот на прочистувањето или продлабочувањето на пристаништето. Овде секако Министерството за транспорт и врски оваа година на мое барање возможивме да имаме и обезбедено средства за да направиме еден чекор во насока на поголема безбедност и да ги прочистиме пристаништата и овде во Охрид и во Свети Наум, така што наскоро ќе распишеме постапката за избор на изведувач. Во однос на градското пристаниште во Охрид и неговата состојба, кој е дадено под ингеренција на Општина Охрид, ќе разговараме со локалната самоуправа, посочи Бочварски. Потенцира дека при негова реконструкција потребно е запазување на сите процедури, бидејќи Охридскиот регион е под заштита на УНЕСКО.
Над 65% е изградена трасата на автопатот Кичево-Охрид. Временските услови не дозволуваат градежна офанзива, но важно е дека државните процедури се привршуваат, изјави денеска министерот Бочварски. Министерството веќе одобри 70 инфраструктурни проекти кои што продолжија понатаму во институциите. Министерството за земјоделие веќе работи на пренамена на тоа земјиште од земјоделско во градежно, заради тоа што тоа се зафаќање на нови земјоделски површини, шуми, пасишта и што и да е. Така што Министерството за земјоделие работи во својот дел. Имотноправни работи на експроприација на тие парцели и нашите постапки ги превршуваме и ги доведуваме кон крај. Веќе најавив дека сега останува простор на оперативата, на изведувачите, на механизацијата да излезе на терен и оваа градежна сезона да завршиме најголем делот. Автопатот секако и наредната за да 23-та на крајот на годината биде целосно пуштен во потреба. Ги правиме сите напори, имаме постојани координации и со надзорниот орган, и со изведувачите, и со подизведувачите, заради тоа што на сите ни тежи овој проект. Сме се зафатиле, не сакам да се навраќаме назад и да се жалиме, туку да ги решаваме проблемите и тоа го правиме максимално во рамки на своите можности. Средства има, пари се обезбедени, важно е сега изведувачите да излезат максимално брзо и оправдување за тоа, доколку има некакви отстапки од било која страна, повеќе нема да има. Работна средба помеѓу градоначалникот Кирил Пецаков и министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска се одржа денес во кабинетот на градоначалникот, информираат од Општина Охрид. На средбата градоначалникот и министерката разговараа за меѓусебната соработка, особено во делот што се однесува на УНЕСКО, како и за подобрување на комуникацијата помеѓу сите засегнати институции и организации. Градоначалникот ја запозна министерката со тековните проекти кои се одвиваат во градот, како и за активното учество на Општина Охрид во изработката на трите планови за Охрид и за процесот со дислокација на депонијата Буково. Било констатирано дека веќе е воспоставената добра соработка помеѓу локалната самоуправа и министерството мора да продолжи во интерес на градот. Во Охридско-Струшкиот регион ќе се развива пристапен туризам. Ќе се работи на проекти за туристичките атракции, музеите, црквите, културно-историските објекти и плажите вдолж брегот на Охридското езеро да станат пристапни и за инвалидизираните лица. Охридско-Струшкиот регион ќе воведува пристапен туризам. Невладината порака Нова од Струга е првата организација во земјава која што стана членка на меѓународната организација и Европската мрежа за пристапен туризам. Ке се работи на проекти за туристичките атракции, музеите, црквите, културно-историските споменици и плажите вдолж брегот на Охридското езеро да станат пристапни и за инвалидизираните лица. И сега веќе почнуваме и проекти за воведување на пристапниот туризам и се надеваме дека во скоро време би отвориле и социјално предпријатие кое би нудело услуги и производи кои што се однесуваат на пристапноста и на пристапниот туризам во глобала, кои би се нуделе не само на ниво на Македонија, туку и на ниво на цел Балкан. Десетина години има проект за изградба на плажа за инвалидизирани лица, но е во застој поради планот за управување со Охридското езеро. Невладините велат, плажата може да се изгради од природни материјали и да биде во согласност со препораките на УНЕСКО. 13 апартмана ни поседуваме, тука идат преку 600-700 лица со телесен инвалидитет од цела Македонија. Тоа е за сите европјани. И ќе види, има во Охрид таква и таква плажа, со пристапност и достапност, и тој ќе дојде да летува на Охридското езеро. Светот е многу напред на полето на пристапниот туризам. Се користи вештачка интелигенција, мобилни апликации, специјални лифтови, патеки, за да им се олесни пристапот на лицата со посебни потреби до туристичките атракции. Трошоците за живот во февруари пораснале над 7% споредено со лани.
Трошоците на живот во февруари во однос на јануари годинава се зголемиле за 1%, а цените на мало за 1,2%. Во февруари годинава во однос на февруари лани трошоците на живот се повисоки за 7,6%, а цените на мало за 8,6%, објави денеска Државниот завод за статистика. Пораст на индексите на трошоците на живот во февруари годинава во споредба со предходниот месец е забележан кај цигарите за 6,6%. Свежиот и разладениот зеленчук, освен компирите и другите коренести плодови, за 4,3%. Кафето, чајот, какаото за 2,7%. Виното за 1%. Свежото и разладеното овошје за 0,8%. Жестоките пијалоци за 0,7%. Лебот и житата, рибата и морските плодови, маслото и маснотите за 0,6%, шекерот, джемот, медот, чоколадата и кондиторските производи за 0,5%, прехранбените производи, неспомнати на друго место, за 0,2%, информираат од Државниот завод за статистика. Отаму регистрира дека во февруари исто така пораст на индексите на трошоците на живот е забележан и кај собирањето на отпадните води за 14,2%, течните горива за домакинствата за 8,8%, горивата и мазивата за собствените превозни средства, патничкиот патнички транспорт за 4,3%, гасот за домакинствата, снабдувањето со вода за 1,8%. Според Државниот завод за статистика, намалување на индексите на трошоците на живот во февруари 2020 година во споредба со предходниот месец е забележано кај пивото, минералната вода, газираните пијалоци, соковито довош и зеленчук. Исто така, намалување на индексите на трошоците на живот е забележано и кај воздухопловниот патнички транспорт за 14,4%, туристичките аранжмани за 2,5%, услугите за сместување за 2,1%, обувките за 0,9%, мебелот и кукнината за 0,4%. Продажните цени на основните прехранбени продукти од март се ограничени со владината одлука за невисоките трговски маржи во висина до 5% во трговијата на големо и до 10% маржа во трговијата на мало. Производите кои се опфатени со оваа мерка се лебот, шекерот, сончогледовото масло, млекото и млечните производи, свежото месо и сувомеснатите производи, јајцата, пченицата и тестенините, како и овошјето и зеленчукот. Како што растат трошоците за живот, се поголем дел од семејниот буџет се троши на прехрана. Минималната синдикална кошничка за февруари изнесува 36.146 денари. На едно четиричлено семејство потребни му се дополнителни 335 денари во споредба со јануари за да ги покријат основните потреби, велат пресметките на Сојузот на синдикати на Македонија. Од нив за исхрана и пијалаци одат 15.440 денари или 42,72%, а за домување се необходни 11.511 денари, односно 31,8%. За хигиена на едно четиричлено семејство во февруари годинава, според синдикалната кошничка му биле потребни 2453 денари или 6,7%, за превоз 2766, односно 7,6%, и за облека и обувки 2156 денари, поточно 5,9%. За култура, едно семејство требало да одвои 1067 денари, односно 2,9%. А за одржување на здравје 749 денари или 2,07% од вкупната сума на минималната синдикална кошничка. Во рамки на широката кампања за имунизација за заштита на ризичното население од тешка форма на COVID-19, за два дена се вакцинирани над 1500 лица со прва и трета доза. Министерството за здравство деновиве преку SMS пораки ги повикува лицата од ризичната група над 65 години, како и помлади лица со коморбидитети кои се уште не се заштитени со соодветна доза вакцина,
да се имунизираат во точно определениот термин и пункт закажани преку мој термин. Апелираат до граѓаните да ги почитуваат закажаните термини и да се имунизираат заради заштита на своето здравје. Сите вакцини кои се користат во моментот се сигурни и безбедни и штитат од тешки форми на COVID-19, е наведено во писмениот допис од Министерството за здравство. Кампањата се реализира во соработка со здравствените домови, матичните лекари и управата за електронско здравство, кои даваат максимална поддршка на овој процес. Денеска напладне во Прличевата одаја во библиотеката Григор Прличев се одржа средба посветена на животот и творештвото на писателот Тоде Илиевски. За животот и творештвото на Илиевски зборуваа Мирко Томовски, Славе Ѓорго Димовски, Милчо Јовановски и Наум Трајчевски од Квимбијан, Австралија. Пред присутните песни од покојниот Илиевски читаат Весна Симоновска и Елизабета Бојчевска. Тоде Илиевски, поет, писател за деца и млади, сатиричар, преведувач, енигматичар и шахист, почина на 29 јануари годинава. Знам денеска, ако беше меѓу нас жив Тоде, ќе го славев неговиот 70-ти роденден. И не случајно ние, колегите од библиотеката, одбравме токму на овој ден да ја одбележиме таа на некој начин средба со неговата поезија, со неговата проза и со неговото творештво и пред се со неговото широко срце. Со неговата смрт. Стануваме посиромашни за неговите ненапишани книги, кои долго настануваат клејки на неговиот смирен поетски оган, но долго ќе зборуваме за него, ќе биде главен лик во многу анекдоти. Неговата, секогаш питома насмевка, не ги криеше убавите нешта, бидејќи само убавите нешта се единствено нешто, човек што го остава за себе. Слава! Надвисната на тебе се посилото и со обични зборови, надвор од времето, споменот да градиш. А во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Руската делегација пристигна во белорускиот град Брест на преговори со украинскиот тим, јавува руската агенција РИА Новости, а не е соопштена точната локација на третата рунда преговори и времето кога се планира да се одржи средбата, пренесува Ројтерс. Првите две рунди преговори се одржаа на територијата на Белорусија на 29 февруари и 3 март. Во меѓувреме Украина го отфрли рускиот предлог за евакуација на цивилите од обколените украински градови во Русија и Белорусија. Според рускиот предлог, единствена опција за цивилите кои бегале од Киев било да се евакуираат во Гомел во Белорусија, а за они од Харков и Суми во источна Украина, во Белогорд во Русија. Владата на Руската Федерација денеска го одобри списокот на странски земји и територии кои, како што се наведува, представуваат непријателски действија против Русија, нејзините компании и граѓани. На списокот се наоѓа и Македонија, а други земји од регионот се Црна Гора и Албанија. Меѓу другите тука се Соединетите Американски држави, Канада, земите членки на Европската Унија, Обединетото Кралство, Украина и Швајцарија. На листата е и Андора, Исланд, Лихтенштајн, Монако, Норвешка, Сан Марино, Јапонија, Јужна Кореја, Австралија и Микронезија, Нов Зеланд, Сингапур и Тајван. Владимир Путин во саботата потпиша декрет со кој руската влада треба да формира список на земји кои преземаат непријателски акции против Русија во рокот два дена. 6 милиони луѓе починаа во светот како последица од COVID-19 од почетокот на избувнувањето на епидемијата, која влезе во третата година, покажуваат денешните податоци на веб страната Worldometer. Според податоците на Универзитетот Джонс Хопкинс, од коронавирус починале вкупно 5.999.158 лица, а според експертите на епидемијата се уште не и се гледа крајот. Оддалечените острови на Пацификот, кои немаа зараза две години, сега се борат со првите случаи на инфекцији и смрт, предизвикани од позаразната варијанта Омикрон. Хонг Конг, каде бројот на починати расте овој месец, три пати го тестира целото население од 7,5 милиони, следејќи ја кинеската стратегија за нулта ковид. И покрај тоа што смртноста од вирусот останува висока во Полска, Унгарија, Романија и другите источноевропски земји, повеќе од 1 милион бегалци од војна Украина
пристигнаа во регионот. Украина е земја со мал процент вакцинирани и висока стапка на зараза и смртност. И во САД, каде што има голем процент вакцинирани, се приближуваат до милиони регистрирани смртни случаи. Според денешните податоци, вкупниот број изнесува 984.000 починати. Втор по смртност е Бразил со 652.000 починати, трета Индија со 515.000, Русија со 356.000 е четврта земја во светот по бројот на починати од коронавирус. Заврши првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Довидување.